Јас ја сметам наградата браќа Миладиновци за највисока награда во рангот на национална награда за поезија. И ме радува што ја добивам по втор пат, бидејќи тоа е не само една лична сатисфакција, која што ми говори дека она што го работам добро. Наградата браќа Миладиновци за најдобра поетска книга, напишана на македонски јазик помеѓу два фестивала Струшки вечери на поезијата, годинава му припадна на поетот Зоран Анчевски за книгата Збунети компаси. Тој во разговор за Глас на Америка вели дека одамна е врзан за Стругај фестивалот и оти оваа награда има за цел да го подигне квалитетот на пишаниот збор. Го прашавме на кое ниво денес е македонската поезија. Секоја генерација си носи своји вредности, бејќи контекстите се различни од генерација до генерација. Јас секогаш велам, секоја генерација мора да се оствори свој простор, квалитетен простор во кој што ќе делува. Мојата генерација може би чекаше малку подолго за да го оствари тој простор и да се пласира како квалитетна генерација поети. Меѓутоа сега доаѓаат и помлади генерации. Многу ќе ме радува и секогаш ме радува кога млад поет, кој што беше случајот пред 2-3 години, со прва книга, дебитантска книга, ја доби оваа вредна национална награда. Анчевски додава дека благодарение на државата фестивалот се уште обстојува и тоа повеќе од 60 години. Се разбира, може работи да се многу полоши. Да овој фестивал заради немање средства сгасне. Но свеста и кај оние кои што не се наклонети кон, да речеме, културата како битен елемент во општеството, нема да престане, докато таа свест понатаму ќе се развива. Живееме во кризни времења, кога денарот се дели на 2, на 3 некогаш, за да се задоволат некои елементи во она што го нарекуваме општествено живење. Културата секако е еден голем дел од тоа општествено живење и ако ја снема културата, ќе не снема сите нас. Фестивалот годинава се одржава во време кога во Украина бесне е војна поради руската агресија. Поетите кои доаѓаат на фестивалите се обидуваат да го кажат својот глас против се што е авторитарност, војна или пак она што се вели дискриминација од секаков тип. Мислам дека поетите кои се дружат на фестивалите дискретно се обидуваат да го пренесат преку својата поезија, преку својот поетски глас, она што е неопходно на човекот за да живее спокојно и во мир. А за Анчевски, поезијата е нешто која сама по себе треба да носи мир. И таа порака треба да ја сватиме како благородна порака, која што не е заведена од разни политички инфилтрации во мислењето и така натаму. Од Струга за Гласот на Америка, Мики Трајковски.